Од каде британската монархија ги добива парите? Финансирањето на кралското семејство доаѓа од суверениот грант кој се заснува на профитот на Crown Estate или крунскиот имот, имотен бизнис што му припаѓа на монархот за време на неговото или незиното владеење. Се работи самостојно. Големината на суверениот грант секоја година се одредува според профитот на крунскиот имот. Вообичаено, кралското семејство добива 15% од профитот, а остатокот оди на владата. Неодамна таа сума се зголеми на 25% со цел да се покријат трошоците за реновирање на Бекингемската палата. Дел од имотот во сопственост може да се проследи до исповедникот Едвард, кој владеел од 1042 година до 1066, но имотот како целина е од времето на норманското освојување. Во 1760 година кралот Џорџ III се согласил да го предаде својот приход од крунскиот имот на владата во замена за фиксна годишна исплата, првично позната како граѓанска листа, а подоцна заменета со суверен грант во 2010 година. Средствата од суверениот грант ги покриваат кралските должности, вклучувајќи приеми, патни трошоци, забави во градината и посети на училиштата. Најголем дел од средствата се трошат за одржување на кралските плати и покривање на платите на персоналот. Но суверениот грант не е единствениот извор на приход на кралското семејство. Војводството Ланкестер, приватен имот кој покрива повеќе од 18.000 хектари земја низ Ланкашир, Јоркшир и Централен Лондон, создава околу $23 милиони профит секоја година. Исто така постои приватно војводство Корнвол, кое покрива земјиште во југозападна Англија и исто така генерира околу $23 милиони годишно за секој што носи титулата војводата од Корнвол. Како се трошат парите од војводствата не се споделува со јавноста. Дополнително кралот заработува приход од големи недвижнини што тој лично ги поседува, како што е замокот Балморал во Шкотска, како и преку приватни уметнички дела, накид и други колекции. Британската монархија не е законски одговорна за даноци на доход, даноци на капитални добивки или даноци на наследство, иако кралицата Елизабета II и кралот Чарлс III доброволно платиле даноци на добивка од нивните соодветни војводства. Некои велат дека трошоците на кралското семејство се многу поголеми од пријавените, бидејќи за безбедноста задолжена е полицијата. Но други пак тврдат дека тие трошоци се надминати од другите придонеси на монархијата во економијата, како што е поттикнувањето на туризмот.